Првиот пат е најтежок. Ама тука сум. Дојдов. Дојдов за себе. Дојдов и за оние кои мислеа дека не може. Дојдов и за татко ми, кој често пати велеше дека јас не сум создаден за големи работи. Редко кој го одбира овој пат. Да, сите го избираат по лесното. Никој не сака да биде подобар од вчера. Мисла дека успехот од небо паѓа. Морам да признам дека и јас бев таков. До вчера. Но ќе го запамтам овој миг. Затоа што првиот пат никогаш не се случува Витко, два пати. Ти го селектираш дјубрево или джабе стоиш тука? Да, у план ми беше да селектирам, само не знаев дали пластика оди во жолтиот, хартија во плавиот или беше обратно... Прв пат, нели? Да. Thank you.